Локалната самоуправа на општина Кочани годинава ќе потроши над 2,5 милиони денари за изградба на потпорни ѕидови на повеќе улици во градот и населените места. Дел од нив биле предвидени во годишната програма за реализација на помошни инфраструктурни објекти, за што ќе се намени поголем процент од парите. Дел пак од буџетските средства ќе бидат пренасочени за поправка на оштетените или паднати потпорни ѕидови како последица од големите порои во почетокот на годината. До општинската администрација биле посочени барањата од жителите на улицата 7 септември во Усова чешма, како и од населбата Оризари. Надлежните веќе направиле комисиски увид за сите пријавени оштетувања на потпорните ѕидови, за што беше дадено ветување дека ќе се преземат активности за нивна санација и изградба. Ние имаме паднати потпорни ѕидови од водата, значи од невремето, и во сите делови од градот Кочани, и секаде нашите екипи извршија увид и секаде во границите на распоредот како идат, ќе ги реализираме. Заврши тендерот за потпорните ѕидови од минатата година, ќе треба да се причека додека се активира новиот тендер, меѓутоа, ево, од овде кажувам дека сите што се биле од невремето и што се регистрирани од нашите служби, а таквите се регистрирани, ќе бидат направени во периодот кој што следува, значи наредни 3-4 месеци. Тендерската постапка за избор на изведувач за изградба на потпорните ѕидови е веќе објавена и крајниот рок за пријавување на заинтересираните е до 13 март. Во проектната документација, што е дел од постапката, посочени се конкретните детали и активности што избраната фирма ќе треба да ги преземе за реализација на планираната годишна програма за изградба на потпорни ѕидови.